Преседан ново непочитување на протоколи и грижа за здравјето. Вака Ален Георгиев, директор на Штипската клиничка болница, го оценува вчерашниот настанот како градоначалникот Иван Јорданов остана пред вратите на акушерското оделение со подароците за првороденото бебе во новата година. Георгиев тврди, општинската делегација се појавила во болницата и покрај тоа што на представници од кабинетот на градоначалникот им било кажано дека 3,5 часа по породувањето е прирано за посета на родилката. И понудив да било кој термин вчера, доцна попладне, вечерта, денес наутро, денес во текот на денот сме тука спремни да ги пречекаме како што е редот, како што доликува и достоинствено да го одбележиме раѓањето на првото бебе. Советување дека веднаш по консултација со градоначалникот ќе побараат да го довариме терминот, заврши муабетот, се појавија на вратата на акушерскиот одел после половина час, глумејќи жртви дека некој, тоест директорот политички, не сакал да ги пушти да влезат и на моите повици после 13:30 воопшто не одговорија. Вчера штипскиот градоначалник тврдеше дека пред вратата на акушерско не дошол на своја рака, туку во консултација со дежурниот лекар и пациентката која дозволила. Неко првородиното бебе во штипската клиничка болница девојче, тешко е 4200 грама и е второ дете на незините родители. Лани во штипската клиничка болница се реализирале само 618 раѓања, што заедно со 150 во Кочанската болница не се доволни источниот регион да го тргнат од последното место по процентот на новородени жители во државата.